се што создава човекот без призивање на апсолутната вистина пропаѓа. Секогаш. Џабе е се. Што и да правиме, што и да дискутираме, без да имаме апсолутна вистина, без да имаме апсолутен систем на вредности, според кој ќе се водиме сите, а тој нема да биде измислен од некој зол човек кој сака да го контролира општеството, туку доволно е само да останеме во тишина. Ме разбираш? Да. Чуј го од дождот, тој не сега што врне надвор, тој не се препира со ништо друго за да паѓа. Природно му е да паѓа. Тој нема никаква пречка за да падне. Природно, и овој разговор беше природен. Ми пиша и јас прифатив. И не се препираме, нема никакви тензии. Каде што има тензии, нешто не е во ред, нешто не е природно. Сексуалните работнички побрзо ќе го загубат својот живот. Затоа што има тензија, неприродно го користат своето тело. И тоа е факт. Значи тоа е факт, тоа не е предмет на политичка дискусија, тоа е медицинска дискусија, научна дискусија. Не разбираш? Сексуалните работници имаат полошо здравје, тоа е факт. Не разбираш? И апсолутно нема да важат истите права за нив како и за другите работници. Да. Или за текстилните работници во однос на другите. Ме разбираш? Така што се што создава човекот без призивање на апсолутната вистина пропаѓа. Џабе е се. Веќе не можеме да веруваме никој да не спаси од овој физичкиот свет тука, од овие поставени што би требало да не спасуваат, од нив нема ништо да произлези, тоа е веќе јасно, као многу долго трае, кој се лаже, кој ме разбираш, не ми е јасно, но ете се случува. И сега, штом се случува, јас мислам дека е тоа толку страшно, значи јас сум некој што треба да направи нешто, ме разбираш, ако мислам дека тоа е навистина така. Луѓето мора да стекнат собствена автономија, дадена ни е природа, дадена ни е способност. Еве пример на шумарски факултет сега, на првиот семестар учам ботаника. Почетокот на ботаника се учи за еволуцијата и настанокот на растенијата. Главната разлика што ги одделува растенијата како единки од другите живи видови на планетата Земја, како инсекти, како животни, како габи, е тоа што од ништо, односно од нешто што е обично, нешто што е неупотребливо, како азот, кислород, водород и така натаму, и други хемиски елементи можат да создадат храна, можат да создадат органски елементи. Значи, како да имаат некаква божествена улога растенијата, од ништо прават нешто. Разбираш, како ништо нема, односно релативно ништо, затоа што тоа е само прекурсор до ова нештото. Значи релативно ништо, сепак не е најбожествена, ама од нешто што е неупотребливо, значи ние не можеме да се храниме од чист водород или од чист азот, ама преработено преку магичните процеси на растенијата, за нас магични барем, се создава храна, разбираш, се создава нешто што можеш да го искористиш, се создава нешто што јас денес можам да го изедам и да го користам како енергија да дојдам и да ти зборувам тука, или да одам да си ја завршам работата, или да прочитам книга, да купам книга, со тоа што се создава од ништо. Тоа ми е мене генијално. И таму го гледам спасот. Не разбираш? Сончеви колектори, исто. До душа, вештачки, но сепак истиот принцип. Нешто што постои, што вака генерално е неупотребливо, значи не можеме да си го да уклучиме телефонот на пунење или компјутерот или некаква машина да вклучиме на сонце, на сончева енергија, но преку сончевиот колектор можеме, преку ветерницата можеме, преку водениот алтернатор што го користат браните, електричните брани, можеме да создадеме енергија. И мене тоа ме возбудува. Мислам дека тоа е мојот личен спас.
И морам да зборувам така. Само мојот личен спас, за жал. Затоа што предалеку е отиде на работата и веќе мислам дека време нема. Туку мора секој човек да си гледа прво за сам себе, па сетне од вишокот ако остане. Ме разбираш? Дури не е ни така, секогаш ти ќе помогнеш на луѓе околу тебе што се со тоа што го правиш, но главната насока ти е секогаш себе си да се смениш, себе си да си помогнеш. И тоа го пробувам, ме разбираш? Преку тие начини, преку начини кои ни се дадени. Тоа е можеби ќе го наречеме враќање кон природата, враќање кон некакво селско живење. Но да не се врзуваме премногу за тие термини, повеќе ова апсолутна смисла. Од ништо создаваш нешто и од тоа се храниш, затоа што тоа е навистина природниот тек на нештата. Мислиш дека голем дел од населението во Македонија седи во таа комфорт зона и чека друг да. да му даде постојано, од друг да му чекува. Никој не сака ништо во своји раце да го земе, ништо не сака сам да си потегне некоја иницијатива. Не зборам за општествено, зборам генерално и за своето окружување, постојано друг е виновен. И тоа ми се не се допаѓа во мајндсетот на населението, што постојано друг некој е виновен. Па тргнува друг некој виновен, зашто тој не го направи со. Затоа што секогаш него го обвинувале. Секогаш кога правил грешка, него го обвинувале. Никој не застанал да му каже добро, зошто го правиш ова? Не ли гледаш дека е погрешно? Разбираш? Никој не застанал да му каже чекај, погрешно е ова, зошто го правиш ова? Дај да видим, ти треба ли помош? Туку секогаш се вперувал прст во него. Секогаш, ме разбираш? Секогаш кога грешил, човекот знае дека греши. Сите сме свесни дека грешиме. Клиентелистичкиот систем, мајндсет у Македонија, погодува во се е симптом на истава работа. Се е симптом. Јас ова го зборувам затоа што мене ми е дадена слобода од дома. Татко ми и мајка ми ја дале таа слобода, ме разбираш? Татко ми има свој занет, јас сум работел со него и не сум морал да мислам на некаква финансиска, ме разбираш? Многу луѓе не го можат тоа. Многу луѓе мораат да почнат да работат да уште не наполниле 18 години. И јас сум работел, ме разбираш? Да не бидеме дека, значи јас сум работел многу до себе. Но разликата во таа работа е што јас сум ја работел за себе и за татко ми и за нас, ме разбираш? Секогаш таа работа била не сум бил врзан кон некакво конкретно работно време што те ограничува во голема мера. Кога работиш за себе, односно со сопствен занает, оние реперкусии се многу поблаги, нормално може многу полесно да се замачка работата. Додека кога работиш за некого, реперкусиите се многу поголеми. Секоја грешка се наплаќа. Работното време е конкретно, ме разбираш? И тука е разликата, што јас сум ја имал таа слобода и затоа продолжувам да ја барам таа слобода и му ја посакувам на секого. Ме разбираш? Кому можам да му помогнам со ова што мене ми е дадено, би сакал. Секој што гледам дека има желба, јас сум отворен. Ме разбираш? Но сепак држејќи се до тие некои работи, до апсолутите.